Почитувани слушатели, почитувани гледачи, уште едно видео издание на Угада FM. Ова за мене, ова видео издание не представува обично видео издание, бидејќи најпрво со ова одбележува 120-тата емисија на радиофилм, емисија посветена на филмот, филмската уметност, која што оди во етер на Универзитетското радио секоја среда од 19 до 20 часот. И друго, значајно за ова ново видео издание на Угада FM е што денес ќе разговарам со една личност која треба да биде пример за успех и упорност. Во едно, ова личност се поврзува и со самата емисија Радио Филм, со тоа што 80% од музичката програма на емисијата е по негов избор. Така да сакам да му посакам топло добро дојде во студиото на Угода FM на нашиот сограѓанин Сашко Потермицески. Здраво, добро е нашел. Хвала ви за поканата. Ти благодарам за присуството. Сашко, јас тебе лично те знам како личност кој што многу ја сака филмската уметност, има дипломирано монтажи на Факултетот за драмски уметности во Скопје, но еве сега имам прилика да те прашам кој е Сашко Потермицески. Сега, пошто поголем дел од слушателите мислам дека се од Штип, Источна Македонија, ја ќе ви кажам дека Сашко Потермицески е завршен гимназијалец од Сењако, а после тоа дипломиран монтажер на Факултет за драмски уметности и сега евентуално саунд дизајнер на Факултетот во Англија. Така да, јас сум едно штипјанче кој ше лутан и свето, пробувајќи да правя филмови и да едноставно да биде уметник, не знам, така можам да се дефинирам. Монтажата е дел од филмската продукција и самата филмска режија и монтажерот одбира сече кадри и сцени. Зошто монтажа, а не режија? Прво, заради тоа што јас сакам затворен простор, можда ќе ми звучи многу глупо на некој луѓе, ама јас си сакам унатре кој ќе ми бие ладничко или кој ќе ми бие топличко, не ќе многу долам на терен сега да ми паѓа дожд, да ми дува ветер и светот лично, мада некогаш сум го правил и тоа. И тоа беше првечната ствар, мислам, онака нај... за да мене да ми биде удобно, а монтажата беше една спојка помеѓу уметноста, која што мене беше и така драго што одамна, и технологијата, пошто е, нели, тоа е подем и многу ме интересира мене компјутер средно и слично. И некако монтажа на слика беше идеалната работа, идеалниот спој помеѓу уметност и технологија, што мене ме привлече да отидам на Факултет за драмски уметности и при тоа да се бавам со филм. Е, сега таму филозофските гледишта на монтажата мене ми беа наметнати и успеа да ги сванам дури на факултет, пошто кај претходно ќе мислам дека со монтажа може многу да сменеш филм, или да го пропастиш филмот, или да го направиш подобро. Значи, претходно за мене било тоа само скупување на слики, избирање на и водење, одење по пато на режисеро практично и по неговите насоки. Ама сега сваќам дека тоа е многу повеќе од што сум мислил, така да тај филозофски дел на моите работи ми дојде со текот на студиите. А инаку тоа беше главната причина, спојна уметност со технологија. Така, како студент на монтажа на Факултетот за драмски уметности, си бил активен на неколку филмови и продукциски дела, нешто повеќе за тоа? Па да, мислам, ние имавме многу богата програма и многу вежби на Факултет за драмски уметности, пошто на самиот предмет, по самиот предмет монтажа, ние имавме задача да изготвиме реклами, кратки филмови, долгометражни, жанровски, трилер, мислам долгометражни, краткометражни, трилер, комедија и слично. Така да ја имам неколку студентски филмови кои што ги има на YouTube и луѓе мислам дека ги имаат гледано. Кратки документарни, мислам тоа се све вежби, пак ќе ви кажам, ама тоа се супер работи и сега кога ги гледам се супер работи за да ствари го научиме самиот занаат на монтажата, а све тоа по-сериозно доаѓаше после дипломската, така да имам многу и реклама имам за Скопско пример правена, ама тоа се само вежбици за самиот факултет кои што ни помогнале да се развија. Со тебе има да се разговарам многу пред се за твоето филмско створување за Во земјанинот ли, за твојата стипендија за мастер студии во Англија. Но се до тоа по паузата. Ова беше наше кратко интро во овој разговор. Сакам уште еднаш да напоменам на гледачите и слушателите дека ова е 120-тото издание на Радио Филм, го означуваме како јубилејно видео издание. Зошто Потер? Па мојата приказна со Потер почнува од 2001 година, кога уствари јас со моите другари и другарки во тоа време, кои ќе памтам, со кои беме, требаше да чекаме 3 дена за да добиме карти за некој си филм што игра во Кинокултура. Така се викаше нашето кино, така ли? Да. Да. И чекаме 3 дена, па врски за да добиме карти, пошто бил многу добар филм. И одиме гледаме некој си филм за некој си момче волшебник,
кои што, мислам, е нормално момче, он знае дека е нормално момче, дознава дека е волшебник и цел свет му се мее. И ја беше фрапиран од, мислам, кога ви кажам, тоа беше првиот допир мој со филмската магија, едноставно со визуелни ефекти, со музика, комплетна приказна, јас сум бил имал 11 години, самиот лик имал 11 години, тоа беше револуција за мене. И испагам од киното, гледам на постеро, доле пишуваше веб страна на филмо. И викам, ајде, у тоа време татко ми стави dial-up, фала. И куцам www.harrypotter.com.mk и отварам и сваќам дека тоа е тотално огромен универзум, дека таа приказна не е само приказна, туку дека тоа е правено од книги, дека има други филми, тоа за мене беше бум, едноставно. И почнаја некако да ја следам таа приказна, пошто ми беше многу интересно, во меѓувреме си одеше секој петок на кино. Памтам многу филми што ми гледал, не знам, Тарзан, Остин Пауерс и Голдмембер и слично. И таму ствари почна моите страст за тај волшебнички свет на Хари Потер и некако спонтано ствари, пошто ја беше обседнат, собираше постери, играчки, филмови и т.н. и т.н. од цел мерчендайз. И некако ми остана Сашко Потер и немам потреба да го менам тоа, пошто ствари сите ме знаат така. Пошто има неколку Сашко Мицески у Македонија. Ама ти си единствениот Сашко Потер Мицески, така. И исто многу симптоматично е дека ја имам исто лузна на главата, тука некаде на челото, што по ствари може да додава на таа магија. Немам ноќари, али добро, окей. Така да, Сашко Потер Мицески, заради тоа сите ме знаат така, мислам, тоа е тоа. Баш като тие филми беа многу голема инспирација за да правам филми, да се бавам со филмови, и Англија беше причината заради. Мислам, не го избрал Лос Анджелес и Америка, туку Англија и Лондон, заради тоа што едноставно тие луѓе кои ќе имат направено тие филмови, утре ќе им бидат професори. Така да, мислам, они се веќе професори на факултетот кој што јас студирам, така да. Тоа е многу интересно и значи они ја знаат моите приказна, ја уште не приемен испит им ме беше кажал мојата приказна. И но они беа супер воодушевени од тоа дека како може една книга и една филмче да ме инспирира ја да станам тоа што сум денес. Надевам се, успешен младич. Сашко, неизбежно е да поразговараме и за она што се случи најпрво во Штип, во Македонија, излезе и надвор од границите на Македонија, во Земјанинот ли? Идејата за овој филм, зашто баш Мики? Ќе биам многу краток за идејата, ќе ви кажа многу други приказни, што на друго место, например, не сме им кажал. Мики Ли, заради тоа што Мики Ли е урбана легенда и заради тоа што јас сметаше дека треба да се филмува. Тоа е толку едноставно и просто. Другата приказна е дека мислам, мене он сам по себе беше фасцинантен, не знам кога да ви кажам. Јас сум љубител на книги од периода на романтизам, на музика од периода на романтизам, на слики од периода на романтизам. Едноставно романтизам е правецот кој што е направен за мене. А Мики е тотално лик од романтизам. Значи, отогено од општество, живее во свој свет, става го срцето пред разумот и многу такви работи кои што ствари го дефинираат како него. Јас си рече викам, морам да направам убав филм документарен кој ќе ги биде од духу на романтизам. Затоа и музика е таква описна, емотивна и пейсажна, затоа инсистиравме на таква фотографија да биде наш попейсажна, да не биде само крупен план, туку да видиме како околината ги рефлектира неговото емотивно состојби и слично. Така да тоа беше причината заради која што ја го направи филмот. Меѓу другото, тоа беше дипломска работа. Јас сакаше тврдоглаво да дипломирам со најможната тешка форма за монтажа. Тоа мислам дека е документарен филм, иако и игран е исто комплексно. Така да, тоа беа првите мотиви. После ми јако, у еден период кога почнава да се дружам со Мики, тоа беше втора година факултет, кој што ја веќе знаеш, нели, ке снимам филм за него, почнава да истражувам. Онака едноставно ми беше пријатно и интересно со него, пошто он е многу поразличен од сите други нормални луѓе и он нема, знаеш, кој има нормален диалог помеѓу луѓе, секогаш луѓето те слушат, ама со одреден филтер. Пошто имаат одредени стереотипи за тоа што го слушат. Еке него тоа го нема, едноставно можеше да му кажам било што и да добивам соодветна искрена реакција за тоа, што е многу битно. Така да, тоа е моите приказна со Мики. И сам како работен процес. Има ли работи што во уликата не ги виде во филмот? Има, да. Тури едната ствар можам. Што знам, ај ексклузивно ги гледавам, значи ја пошто никако имам многу работи што не улезеа во филмо, а ја цело време се викам ќе седнам тоа ќе го направам како екстра материјал, ќе седнам ќе го направам како екстра материјал, ама моите работни врски и приватни не ми дават доволно време за да се посветам. Има една музичка трака која што е негова оригинална компонирана песна
кој што се вика I give you freedom for a little love, кој што он дрънка на гитара и ја пее. Трае нешто минута две, така да можам да ви го давам тоа аудио парче и да го чујат сите слушатели на, на радиофилм, за да завидат малце ексклузивитет од материјала кој што ја влезе. Нинако имаше друга исто сцена кој што он свири с усна армоника, имаше сцена кој што он зборе на деца за кунфу пред супермаркет, тоа така да имаше многу интересни материјали, ама едноставно приказната и самата нарација не дава да ја пренува екитам таа приказна, пошо ја имаме една длъга верзија од филма кој што трае 40 минути, ама едноставно кога ја гледаш, сакаш дека некоја работа се повторува, дека окей, сваќаме тие поентата и стануваше филмот досаден. Така да избраме оваа дужина од 21 минути, кој што мислам дека е таман, за да го сваме неговија карактер. Така да ги ви ја давам траката I give you freedom, може да ја пуштите да ја чуете сите што. Така, ти благодарам. Задоволен ли си од тоа како помина филмот? Па ја морам да кажам дека сум и презадоволен од ствари. Значи ја дур го прави целиот филм, имаше една единствена желба. Не знам зашо, ама сакаше да отидам во Франција на фестивал на филмски. Тоа ми беше, викам се, ако можам да отидам. И некако ми се испуни, да ви кажем искрено, таа желба. Беше во октомври во Франција, во едно мало градче на запад, се вика Брест. Филмот беше таму приман фантастично, пошто они сите, не знам, тако беше индипендент фестивал и многу интересни глуби дидеја, имаше многу интересни дискусии. Меѓу другото се прошедај на други фестивали филмо, знаеме за наградата веќе у Индија и на три фестивали у Индија до сега беше филмо, што е, не знам, супер, пошто вали они се многу, нивните размислувања се многу поблизу до неговата религија, ако можам да ја кажам така, така да најверојатно за тоа добар помина филм у Индија. И сега ја постојано си го праќам филмо на фестивали, така да надевам се дека уште дека нема да се клави во фиока. Јас да ја работам веќе на нов филм, ама па сакам да се потрудам Мики да се тере, да се уживе, да се шета. А и филмот е достапен на YouTube, нели, пошто ти да знаеме. После неколку месеци беше достапен на YouTube. Па после цела година, оствари, пошто ја премиерата на филмот ми беше менена... Сакаше да излезе на фестивалски остварувања? Да, на фестивалски остварувања, на филмот на 6 декември 2013. Имаше премиера, да. Па 2014 беше оставена цела година за четкање, па вика мајде ќе го пуштам веќе на YouTube како подарок од мене за Божик, пошто така Божик ми убав празник и спремаме во меѓувреме преводи на 14 јазици, заради тоа што сакаше луѓето без бариера да можат да го пратат, да не го гледат само на англиски јазик, пошто е многу битно. И достапен е на YouTube, имам супер реакции од луѓе кои што буквално не ме знаат, што ми се многу поголем репер, заради тоа што ако некој, пошто има луѓе што те знаат, па некако се приморани да ти кажат супер ти е филм. Не знам зашо, тоа се обшествени работи што нема да ги дискутирам, ама имам супер реакција од луѓе кои што буквално немаат потреба да ми ласкат, буквално не го знаат Мики, едноставно приказна да им се свига, што е многу легитимно да се каже. Така Сашко, да, супер. За она навистина што сакам да го пренесем и да го кажеме на твојот успех, е заминувањето на Академијата за филм и телевизија во Лондон. Тоа се мастер студии? Да, тоа се мастер студии и станува збор за National Film and Television School, кој што е моментално на прво место како најдобра интернационална филмска школа според весник Hollywood Reporter. Тоа е едно школа кој што е акредитирано од Royal College of Art, исто битна институција во светот на уметноста. Факултетот се наоѓа надвор од Лондон, практично не во Лондон, ја ќе живеам надвор од Лондон, така да ќе одам таму сега наредниот дел и ќе видам, едноставно ќе уживам у тоа. Значи, ја би ги охрабрил сите, значи ја одам со стипендија која ќе финансира Министерството за образование и наука. Едноставно лани го отворија конкурсот, јас се надам дека имам капацитет и можам оваа година да аплицирам. Аплицирам на самиот факултет, имам многу пријавени од цел свет. Улезе во втор круг, улезе во трет круг, по Skype интервју, вакао на ка, а отиде таму на приемен испит, кој што исто беше битна, битна работа. Да. Кратко да ни го обсервираш. Значи, кратко ќе им кажам дека апликацијата беше малку макотрпна, морам да признавам, пошто е комплицирана апликација, требаше да спријаме дополнителни материјали за работа кои што ние имаме работено. Ја пошто аплицирам на катедра за филмска, за саунд дизајн за филм и ТВ, аплицира со еден краток филм кој што ги имам работено лани, тоа е враќање на режисерката Дина Дума, ја го прави звукот на тај филм.
и реши дека тоа ќе биде филм со кој ќе ја аплицирам, пошто имаше многу интересен материјал за да можам да аплицирам. И исто направи една кратка Хари Потер инспирирана радиодрама која што трае 3 минути на англиски јазик со брак глумци од Скопје кои што ми помогнаа тоа да направам, например саунд дизајн, и тоа го прати како апликација. Втората фаза беше Skype интервју, на кој што они ми се вија по Skype, дискутираме за разни идеи и ствари околу моите апликации и слично. И третата работа беше од 230 души, они повикаа 16 души да отидат на работилница која што е всушност и приемен испит на самиот факултет. И јас ја аплицирав за виза, знаеш, тие најрегуларни постапки, и отиде во Англија, отиде на факултет, запозна прекрасни луѓе, тоа е прекрасна клима, едноставно дома на човек кеф да студира таму, не знам кога да ви кажам. Значи тоа е мислено е на секој детал од не знам, програма, нема потреба прашање да поставиш, пошто буквално свети е јасно, пошто свети е објаснето и пишано. И чекаја на резултати едно две недели, сигурно стресни, и ми стигнаа резултати, дека сум приман, дека ми нудат они место, пошто они прават понуда за место. Откако ми стигнаа таа понуда, јас си аплицираа за стипендија, пошто конкурсот траеше уште во Министерство за образование, стипендијата ми одобрија, запишаа се на факултет. Сеја аплициран за виза, треба кај да го решим и тоа, и ке таме на факултетот на Ратен, да зраве. Колко долги ти трябват мастер студиите? Две години ми трябват мастер студиите. Има супер одлична програма која што третира и документарни филмови, и играни филмови, радиопродукција, ТВ продукција, дизайн на игри. Значи, неверојатно луда програма која што онака е тотално инспиративна и со душа чекам да почнам. Значи, секој недел ми доаѓаат на факултет тутори и предавачи кои што се имат работено на уште кој филм не е, бре, од Супермен до Кингс Спич, до Ана Каренина, до Спайдермен, до не знам, до Шиндлерова листа, све. Мислам, сериозни луѓи, сериозни автори. И така да јави сакал сите да ги охрабрам, да ги инспирирам, дека има, мислам, шанси да ги има тука, ама мене никој од дома не ми дидол, не ми рече, ај се, Сашко ти аплицире, за да дојаш на факултет. Значи треба, наш, малку треба визија и да е сега да ги разгледаме опциите. Не е само идејата да кукаме и да седеме дома и да речеме уф, нема работа, уф, 200 евра, уф, 500 евра. Значи, ајде, ќе аплицираме, пробајте си ги шансите. Много е битно да секој знае кои му се предности. Пошто ја во конкретен случај, сите мои предности, што ја мислам дека сум ги имал и ги понудил апликација, е за они да видат дека јас сум вистински надпреварувач. Дека доаѓам таму со сериозна, сериозна намера дека сакам да ме примат. Мислам, ја сум одел до крајност од лекторирање на апликацијата до планирање детално шо ќе носам у Англија прв ден на факултет, која кошула, до конвертор за штек за струја. Мислам, јас сум си таков по ствари по природа, ама знаеш, тоа е дел од самата апликација, така да. Така да, тоа е супер, ја би ги охрабрил сите да се пробат шанси, поготово за уметници. Мислам, ја мислам дека заврши времето кога што уметноста не е ценета. Пошто сега уметноста е многу достапна, сите може да ја осудат. Што е супер ствар, тоа е ствари идејата на уметноста и да и да пробаме малци политички да бидеме и да кажеме нешто за тоа, да не биде само декорација, така да мислам дека сега има шанси ние уметниците да се надоградуваме и да може да и у светски рамки да се пробиеме. Браво. Сашко, едно големо браво за тебе. Пала. Успехот да продолжи да ти биде патека во твојот живот. И на самиот крај, покрај она задолжение што го имаше за радиофилм, за саундтракот, сакам уште една мала задачка да предложиш неколку филмови за нашите слушатели и гледачи. Филмови, а? А пред се јас ќе го предложам во земјаниот клид да го погледнат, ако се уште го не одвиде. Да, достапен на YouTube со 14 преводи. 14 преводи. Значи, прво ќе ви предложам серии, па ќе дојме на филми, пошто ја не сум некој обожавател на серии, ама, мислам, самиот концепт на серија не ми се свига. Многу е легитимно да го кажам тоа. Сега не ме осудувате сите дома што гледате серија. Секој си има свој вкус, да. Да. Ама јас сум тотално воодушевен од тоа што го викат Game of Thrones. Луѓе ќе ве молам, тоа е нешто најневеројатно. Исто е гледаме Breaking Bad и тоа е тоа од актуелна серија. Значи, пробал сум и други да гледам, а нешто не ме фанале. А филмови кои што ја ги предложувам се моите, не знам, меѓу 5 омилени филмови кои што не се баш нови, мислам. Знаеш, за некој филм да ти биде омилена да е нов, треба малце време за да го сочувакаш. Не може сега Интерстелар да ми е на омилен филм, пошто вчера излезе во кино и е актуелен. Тоа е погрешно. Сега ја ќе го предложам мој омилен филм, кој ще вика Stranger Than Fiction, со Вил Фарел, Ема Томпсон, Куин Латифа, Дастин Хофман. Тоа е многу
супер филм, барем филм за мене, кој што е ем комедија, ем драма, ем трагедија, од се има помалце, ама одредена доза која што е супер за да ти задржи внимание. Мементо, исто супер филм, лакана. Има еден шпански што многу ми се свиѓа, кој што се вика Pan's Labyrinth. Тоа исто како филм фантазија, ама мислам фантазија и драма сместена за време на граѓанска војна во Шпанија. Целото тоа раскажано преку имагинацијата на едно 10-годишно девојче, дали 10, не знам, 9, 8, нема веќе. Така да, тој е супер трагичен филм кој што е убав. Ја ги сакам филмовите на Lars von Trier, така да сите негови ќе ги издвојам, сите да ги гледате, поготово Меланхолија кој што ми е тотално убиство. Анимирани филмови исто гледам доста, Wall-E, Up, овие актуелните на Disney исто не се лоши, го обште Frozen. Чеки друго што ќе ми текне. Ей, Gone Girl е супер интересен филм на Финчер, кој што тази го имали дано. Сите зборат за Birdman, кој што ја уште неам добиено шанса да го гледам, за жал не успеа да го гледам на CineDays. Ќе предложам филмовите на еден сценарист кој што почна да режира филмови, тој е Ричард Къртис. Негов филм е The Bull Detroit, тој е, или алтернативен наслов е Pirate Radio, за едно пиратско радио кое што е сместено на брод за време на 60-тите, кај што е забрането слобода на говор, што е невероятен филм. Исто и негов е About Time, тази многу едноставен интересен филм. В принцип, јас сакам драми, фантазија, ама не се ограничувам на тоа. Мислам, ако е филмот добро раскажан и ако има добра приказна, така да... И анимација. И анимација. Мислам, секакви филми сакам, ако е добар филм, тоа е тоа. Се шо... Добро, каже голем опус на филмот и така до летото. Има шо да гледа. Тая е Game of Thrones. Ако сакате дискусија ќе развиеме за тоа. Ти благодарам още еднаш за отвоеното време. Фала ви на вас. Ние продолжуваме со саундтракот што ни го понуди за ова 120 издание на радиофилм. Ти посакувам многу успех повторно и се гледаме во некоја наредна прилика. Фала ви на поканата, здраве се, гледаме со по-добри, добри вести и тоа е тоа. Поздрав. Спремите се мол. Freedom for you, my friend, because I give you freedom, my friend, for you. I give you my freedom for you. I give you my freedom for you. You fight for freedom, fight for freedom, fight for freedom. Tell me now, tell me now. Tell me now, tell me now. I give you freedom for little love. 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 We must fight for little love. We must fight for little love. I give you freedom, I give you freedom, I give you freedom, I give you freedom. You must believe me, you must say something, you must believe me, you must say something, you must believe me. As defending, I give you freedom, I give you freedom, I give you freedom, I give you freedom. Excellent songs.